ujutro mislamo cijela nedela deka najmnogo sum brasoneta, barem ja za naum ne znam. Ovo utro ne znam da li se zabeležava. Imaš li nekakav stres ili čisto onaka? Naspanost. Не, многу убаво ме почна, не може никаков стрес. Прекрасно, супер. Убаво во наводници или убаво? Остај ти са информација за собраке. Не во наводници, убаво, не лажам. Не лажам на телевизија. Па дојди со бомбони после. Да частиш. Како не? Се разбира. Ајде, повели. Се изудихме насмешка. Брше, мајде да нас не има маса. Ајде. Ајде за се обраќаат. На булевар Борис Трајковски се наоѓаме во кисела вода. Веќе верувам и го научивте местово со оглед на тоа дека често се вклучуваме токму тука, односно веднаш до општината на кисела вода, каде што може да се забележи барем ово утро за разлика од минатите вклучувања, поголем број на возила во насоката која што се упатува кон центарот на градот, за разлика од спротивната насока која што нема, односно не е во толкав број на возила како што е таа насока кон самиот центар. Освен возила може да се забележи и граѓани како чекаат на самите автобуски постојки. Автобуската станица која што можете да ја видите токму сега, таму поминуваат некои од автобуските линии 4, 41, 67, за оние кои што не знаат, и мислам дека беше и 31. Тоа е автобуската каде што поминуваат некои од тие линии кои што ги напоменав. А кога станува збор за останатите учесници во сообраќајот, може да се види дека има и пешаци. Од другата страна можев да забележам и по некој велосипедист. Се забележува дека моментално се чисти и самото паркче веднаш спроти општината, односно имаме работна акција дури во овие рани утрински часови. И што се однесува до сообраќајот, можам да напоменам дека сега за сега тоа е моменталната слика и уште еднаш дека имаме колона од возила, да немаме сообраќаен метеж, но имаме колона од возила во сообраќајната лента која што води кон самиот центар на градот. Ова е сликата за кисела вода веднаш до самата општина на булеварот, а што се однесува до центарот на градот, од овде кога ќе се упатиме кон самиот центар, веќе поголем број на возила се забележуваат од крстосницата кај Црвениот крст, па натака кон Собранието на Република Македонија, може да се напоменат и крстосниците кај владата на Република Македонија, исто така крстосницата кај Мавровка, Нова Македонија, Судска палата и еден од булеварите каде што секогаш имаме голем број на возила, булеварот Александар Македонски со улица 16-та Македонска бригада. Како во овие рани утрински часови, така и во текот на денот на овој булевар и на оние крстосници кои што ги напоменав, може да се видат поголем број на возила. Па ако не ви се чека во огромен број на колони, се разбира не секој ден и не во секој временски интервал, но некогаш знае да биде така, па ако не ви се чека слободно, се разбира, може да помислите на таа опција некако да ги избегнете тие точки во самиот сообраќај. Кога станува збор за жичарата на водна, да напоменам дека денеска не работи. Како резултат на проверка, односно годишен технички преглед, утре си работи со она нормално време вообичаено за овој период, односно од 10 до 20 часот. Уште еднаш ќе напоменам, денеска не е во функција, но утре си работи, односно се функционира според нормалното време. И за крај, секако да ги напоменам оние санкции, односно оние санкционирани возачи кои што не ги почитувале сообраќајните правила и прописи. На самиот почеток, додека ја гледав всушност каква е тука сообраќајната слика, па и пред да се вклучиме, не можев да забележам ово утро учесници во сообраќајот кои што прават сообраќајни прекршоци, но според оние анализи и статистики на МВР, морам да напоменам дека е спроведена акцијска контрола на територијата на Република Македонија, зборувам за целата земја, според последната акцијска контрола спроведена на 20 септември
биле санкционирани 203 возачи. Од нив 9 возила се движеле со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното, а 112 возила ја пречекориле брзината во населено место, 91 надвор од населено место. Ова се податоците кои што всушност се објавени од страна на МВР и секако се апелира дека овие сообраќајни контроли ќе продолжат и идните денови, така да како денес, така утре и задутре во текот на сите идни денови внимавајте со цел да не бидете санкционирани и секако што е најважно од се за голема безбедност во самиот сообраќај.